Дваесетина дена откако низ Брегалница потече црвена вода, сѐ уште нема информации за тоа кој е сторителот на еколошкиот дисбаланс во река Брегалница. Повторно се обидовме да добиеме некаква информација од државниот еколошки инспектор Владимир Черкезов, кој веднаш по хаваријата ни рече дека се земени мостри од водите на Брегалница во нејзиниот тек од индустриската зона па до излезот од градот и дека истите се испратени во референтна лабораторија во Скопје на анализирање. Черкезов тогаш истакна дека резултати се очекуваат за 7 до 10 дена. Една недела подоцна Черкезов изјави дека не знае дали се завршени анализите и дека е на годишен одмор. До денес тој сѐ уште е на годишен одмор. Минатата среда при телефонски разговор со општинскиот еколошки инспектор Сенка Андреева дознавме само дека има премногу работа и дека не може да даде никаква изјава на нашите многубројни прашања. Ја оставивме да работи и токму затоа се обративме до Министерството за заштита на животната средина. Не упатија до Државниот инспекторат, од каде конечно добивме одговор дека лабораториски резултати од мострите сѐ уште нема. Според информациите кои Канал Плус ги доби од надлежен во Инспекторатот за животна средина, анализите на добиените мостри биле во фаза на изготвување, но не биле завршени. Мострите биле земени во близина на четири субјекти кои вршат стопанска дејност во комплексот Македонка, кои во текот на производствениот процес вршеле боење на производите во тој период, ама не биле доволни да се направи целосна анализа од каде точно потече црвената боја. Она што е неопходно е повторно земање мостри, и тоа од шахтите кои се наоѓаат во непосредна близина на четирите субјекти кои вршат стопанска дејност во комплексот Македонка, кои нашиот извор не сакаше да ги именува. Тој истакна дека долгиот временски период по хаваријата во река Брегалница не пречи да се добијат адекватни резултати. Доколку временските услови го дозволуваат тоа, новите мостри би требало да се земат во текот на наредната недела. Откако истите ќе бидат анализирани, ќе се знае точно кој ја обои во црвено река Брегалница, пошто ќе се преземат сите мерки согласно Законот за заштита на животната средина.